Најголемото пензионерско лоро денес се играше на зелената ливада во дворот на манастирот Свети Спас, кој на денешен ден го слави рамото на црквата, но веќе осма година е во програмата на Здружението на пензионери на Виница. Повеќе од 1000 пензионери од Виница, Кочани, Делчево, Берово, Македонска Каменица, Радовиш и од Долнени, Прилепско беа дел од овој настан. Доаѓаме од Македонска Каменица. Па средбата со пензионерите ни е многу добра, пошто ние сме пензионери, сами сме и ни е убаво. Па убаво е, така човек да излегне од дома, да се прошета, да види свет, така малку да промени, да заборавиме на проблемите. Па тие регионалните средби се падаат многу убави. Ние стално одиме насекаде, по Здружението на пензионерите од Македонска Каменица и сека година имаме ние тука доаѓано. Овие средби се многу допадат и многу се убави за пензионерите, а и за младите исто. А збираме се стално, имаме пензионерите стално. Ево, сега сме тука. Во недела ќе одиме во Штип. На 21-ви ќе одиме у Лесново, промштипско. Пензионерите одиме стално. Ќе имаме другарска вечер на 18-ти во Каменица, сите пензионери. Градоначалникот Ивица Димитров, како покровител на овој настан, ги поздрави присутните, а зборуваа и претставници од Сојузот од Скопје. Виница е покровител на овој настан со одредени финансиски средства, меѓутоа голема благодарност до Здружението на пензионери на општина Виница, кое што брои повеќе од 2000 пензионери, кои што се активни и благодарение на нив оваа средба од осум пензионерски здруженија кои што дојдоа овде и повеќе од 800 пензионери кои што присуствуваат, голема благодарност до нив за нивната жртвуваност со организација, бидејќи без нив ова не може да се одржи. За гостите денес се служеше манастирско посно гравче со риба, така да целата манифестација, уредно збогатена со музика, беше одличен издувен вентил за луѓето од третото доба.